МВР удри по джебот на возачите. Само викендов биле казнети над 840 за брзо возање, за седнување зад волан под дејство на алкохол, за непропуштање пешаци, како и за зборување на телефон и неносење појас. Пешаците и возачите со спротиставени ставови. За едните казните се превисоки, за другите прениски. Дали сметате дека паричните казни за шофери треба да се намалат и стига се превисоки? Или се прениски? Да се накача треба. Треба да бидат повисоки. Не, треба да се намалат. Зошто сметате дека се превисоки? Па многу се високи нормално. Превисоки. Да. Да ги намалат према стандарти, многу се високи, пошто нема стандарти, Македонија такви казни да плаќа. Доколку би било казните како што се во Европа, како што взимат плата, да кажеме просечна плата 1500 евра, да имат 1500 евра казна за брза возња, што би било во Европа? Бидејќи овде е платата 300 евра просечна, треба да бидат 30 евра казна, 50 евра, а не 300 евра казна. Нокеска биле казнети 129 луѓе кои возеле во алкохолизирана состојба. 23 биле во Скопје, 17 во Тетово, 15 во Струмица. Во исто време биле казнети и 247 луѓе поради пребрзо возење. Од нив 17 возила се движеле со брзина над 50 км на час, повеќе од дозволеното, а 4 возила се движеле со дури над 70 км на час, повеќе од дозволеното. Во петокот бил казнет возач на автомобил кој се движел со дури 165 км на час над дозволеното на автопат. Од МВР вела дека засилените контроли ќе продолжат и во наредниот период. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и заеднички да придонесеме за побезбедни патишта. Казните за возење над дозволената брзина се движат од 10 до 400 евра и одземање на возачката дозвола од 6 месеци до 1 година. Глобите за зборување на мобилен телефон се по 40 евра. Исто толку се и за неносење сигурносен појас. Пред неколку години беа укинети и казнените поени, па сега секој прекршок директно значи и парична глоба.